Свети Никола е роден во Патара, Ликија, Мала Азија, околу 270-та година, како единствено дете на неговите родители Теофан и Нина. При неговото крстење го добил името Никола, кое во превод значи народен победник. Како дете со голем восхит пристапувал кон проучувањето на Светото Писмо. Христијаните велат дека Свети Никола Чудотворец на многу пати им ги спасувал изгубените бродови и поради тоа што тој е заштитник на морепловците, рибарите, бродовите. Во Република Македонија празникот Свети Никола се слави на 19 декември и на 22 мај како Свети Никола Летник. Во Бигорски манастир се чува делче од чесните мошти на Свети Никола. Денеска верниците кои го носат името Николчо, Никола, Коле, Николина, Нина, имаат куќни слави и го слават својот именден. Преку денес го чествува споменот на светиот Николај, архиепископот Чудотворец, лик светител кој што се смета како заштитен на морнарите, на морепловците, но и еден светител кој што неговиот култ е развиен буквално во сеправославниот свет. Свети Никола Чудотворец се одбележува како празник во целиот христијански свет. Од неговиот чичко тој слушнал за верата, со него и се замонашил во манастирот Нови Сион. Откако родителите му починале, ги разделил сите пари и имот по сиромасите и станал свештеник во родниот град Патара. Свети Никола Чудотворец, народот уште додека бил жив го прогласил за светец, бил милосрден и сиромав, голем борец за правда и вистинолюбив човек. А го сметаат за заштитник на морињата и морнарите, па на сите христијански бродови се чувала и уште се чува иконата од светецот.